Гледаме дека лидерот на опозицијата и целото партиско раководство ужива во они објекти за кои што со години гледаме на континуирана кампања дека е кич, дека е расипништво и така натаму. Па добро е што чевниците на опозицијата конечно ете направија еден таков чекор и на некој начин се согласија дека стариот театар или новиот стар театар е објект кој е репрезентативен за Република Македонија и со кој сите ние треба да се гордееме. За жал тоа не го направија нити за празникот на независноста за 8 септември, нити за други големи празници кои се од значење за македонскиот народ и македонската држава како 11 октомври или 23 октомври, туку го направија за прослава на една приватна фирма, меѓутоа тоа е нивна проценка, сепак за поздравување е чекорот дека и тие како и мнозинството на граѓани на Република Македонија се гордеат со објектите по кои Македонија е препознатлива. Ке се врати